Невработеността е проблем со која се соочуваме децени наназад. Несмизолиран пример на Балканот и во Европа ја има широм светот. Каде помала, каде поголема. Кога се намалува, кога се зголемува, но последниве години на неа удрија и ковид кризата, а сега и економската и енергетската криза. Оние кои не сака да се занимаваат со оваа тема, односно сака добро платена работа, заминаа преку граници, пред се во земите од Западна Европа. Освен вработени и невработени, статистиката број и обесхрабрени лица. Тоа се лица кои што во суштина не бараат работа затоа што тие веруваат дека на пазарот нема соодветни позиции за нив. Кога зборуваме за обесхрабрени категории граѓани, кај нас станува се уште станува една сериозна бројка, околу 45.000 лица кои што се евидентирани во последните официјални податоци достапни на Државниот завод за статистика и дали може би истите веќе се заминати на работа во странство, вообичаено на сезонска работа, па тука се враќаат, па повторно заминуваат во странство. За жал немаме официјални податоци, меѓутоа точно е дека југозападниот Планински регион е еден од регионите каде што постои масовно иселување на млади лица. Како во целата држава и ние не се разликуваме во просекот на невработеност. Може би малку е зголемена со целокупната економска криза, со енергетската криза. Компаниите не се во добра кондиција, дел може би не се ни ликвидни во овој период. Југозападниот регион е регион од каде има поголемо иселување, а за ние кои сме тука, проблем е и неформалната економија. Добар дел од работниците во земјава и одбиваат, кои што се дел од неформалната економија, одбиваат да бидат формално вработени, а пред се поради тоа што имаат блокирани банкарски сметки, тоа не од еден, туку од повеќе извршители. И тие во оваа состојба не наоѓаат доволна мотивација да го решат тој проблем, па се одлучуваат и на барање на нив самите да бидат неформално вработени. Освен што синдикалците зборуваат за висината на платите, минималната и просечната, како и за потрошувачката синдикална кошница, тие пред се ги застапуваат работничките права и односите на релација работник-работодавач. Најпрво, работникот треба да има договор на неопределено работно време. Што значи? Тоа значи цврстина од договорениот однос. Ако работодавачот е собственик на капиталот, работникот е собственик на своето знае, тука мора да има еднаквост. Од друга страна пак, работодавачите кои се дел од социјалниот диалог последниве години се соочуваат со недостиг на квалификувана работна сила. А она што ние го имаме како специфика во ова подраче е локалните потреби на сезонските бизниси и на елиминирање, да речам, на сивата економија, особено во делот на нерегистрираната работна сила во земјоделските активности. И неслучајно, значи, нашиот локален економски социјален совет е дополнет и со представници на образовните институции, значи на средното образование, дополнет е и со представник на младите, значи тоа и го планираме во иднина да го развиеме, со цел стварање на соодветна клима и за младите и бенефит од целокупните локални економски политики за развој на овој регион, пошто овој регион е посебен. Прво е меѓуграничен, второ има покрај земјоделие и туристички сериозен потенцијал за развој и плюс има прехранбена, текстилна и друга индустрија која може да ни донесе многу побрзо развивање. Но ќе рече дека се оптимисти во заедничкото делување и барањето квалитетни системски решенија. Преку институционалниот систем, пошто се законски врзани и многу тешко е реформата во тој дел на
образованието, ние планираме, значи преку локално економско социјалниот совет да формираме работен центар преку агенцијата за вработување кој потребите за прилагодување на работната сила на локалните бизнеси ќе можат многу побрзо со некакви си лиценции, кратки едукации или преквалификација на работната сила да допри до потребите на бизнесот и обратно, она која е неквалификувана работна сила да овозможит да го најде своето место во каналите на професионалните работници. Социјалниот диалог може да биде во бипартитна форма, диалог меѓу синдикатите и работодавачите. Бипартитната форма подразбира преговори меѓу синдикатите и работодавачите за платите и работните услови. Преговорите најчесто резултираат со обврзувачки и полноважен колективен договор. Социјалниот диалог може да биде и во трипартитна форма, диалог меѓу синдикатите, работодавачите и владини представници. Социјалниот диалог може да се одвива на различни нивоа, национално, секторско ниво, локално ниво, како и на ниво на предпријатие или фабрика. На државно ниво имаме економско-социјален совет, но на локално ниво состојбите се поинакви. Не секаде се формирани економско-социјални совети. Всушност, ние делувавме како бустери на некој начин и преку нашите иницијативи за јавни настани овозможивме локалните економско-социјални совети да заживеат, односно овозможивме од една страна да го поддржиме и зајакниме функционирањето и структурата на локалните економско-социјални совети со тоа што поттикнавме мандатите на самите членови да се обноват, да се формираат, да се одржат конститутивни седници и на партиципативен начин да се креираат програмите на локалните економско-социјални совети, кои што понатаму советите на општините ги усвојуваа. Проектот е насловен «Унапредување на социјалниот диалог во заедницата». Го спроведува Младинскиот културен центар Битола, а е финансиран од Меѓународниот центар Олов Палме и поддржан од шведската влада. До сега се формирани 15 локално-економски социјални совети во следните општини: Битола, Велес, Гостивар, Газибаба, Кавадарци, Кичево, Куманово, Радовиш, Рейсен, Свети Николе, Скопје, Струга, Струмица, Тетово и Штип. Првите локално-економски социјални совети се формирани во општините Кавадарци и Куманово во 2010 година. Но нивното функционирање не е на посакуваното ниво. Промените на локалните самоуправи една од причините за нешто што претходно се случило како процес да застане или да забави неговата активност. Овие граѓански организации и факултетите кои што постојат треба, нели, да помага, да се продуцира нов кадар кој што треба на бизнесот во определена општина. Мислам дека лесовите се една многу исклучително важна алатка, меѓутоа зависи од локалната самоуправа или на национално ниво носителите на одлуки, дали таа ќе ја перцепираат како важна. Сметам дека не може да има, не мора никакви отстапки да се прави, посебно сега во време кога збориме за миграција, посебно кога збориме за немање квалификувана работна сила, и тоа посебно ќе го слушнете овој период од кризата па навам. Во општина Струга, првично локалниот економско-социјален совет беше формиран во 2016-та, потоа имаше застој во неговата работа, а во 2019 година се реформира. Целта беше во тој трипартитен диалог да се вклучат синдикатот, работодавачите и единиците на локалната самоуправа. Па генерално соработуваме ние, значи тоа е вклучен центарот на заедниците, добиваме од нив поддршка и ми имаме дадено одврзани раце да можат да се вклучат во овој диалог и веќе имаме остварено неколку средби, од кои што некои беа состаноци, некои беа работилници, во кои што во период од 2 до 3 дена се дискутираше за овие проблеми и можните начини за решавање, значи за изнајдување на решенија за конкретните социјални проблеми. И еве, до ден денеска, еве, оваа средба што беше денеска, беше дел од таа соработка која што веќе неколку години имаме ние со, невладината, значи со Центарот на заедниците, конкретно во Струга. Летово во Ресен беа верифицирани мандатите на членовите на седница на овој совет, формирањето на приоритетите, како и презентација од работната група дискусија и подготовка на листата на приоритети. После подолг период на корона криза е сличното, иначе е формиран во 2015-та година, е сега можност повторно да го возобновиме и да продолжиме со активностите, а целта е
да ги сближиме невладиниот сектор, стопанството и пред се општината како постојан партнер во сите тие процеси и нормално економскиот и социјалниот напредок на општината. За разбирањето и поддршката што ја добиле од локалната власт, зборуваат од граѓанската организација Мултикултура од Тетово. Ние ќе имаме нови простори, ќе имаме администратор кој порано ги немало, сега ги има, така што се планира да имаме програма за наредна година која ќе биде представена во Советот. Веруваме дека ќе добиеме и средства за реализација на таа програма во наредните години. Веќе Лес Тетово има и стратешки план, има програма, така што работите одат кон подобро и подобро. Локалниот порив кај сите засегнати страни ќе придонесе за подобрување на живењето на локалната средина, велат од Бизнис Конфедерацијата. Локалниот порив или локалното живење или локалниот придонес сметаме дека е една природна човечка категорија, затоа сме најсовршените суштества на земјината топка. Од тука, како најинтелигентни, најсовршени, наједуцирани, сметам дека луѓето треба да имаат порив, оно што ќе го употребиме како жаргон, да придонесуваат и да си го подобрат живеењето на локално, национално, на глобално ниво. И сметам дека она што мора да се потенцира за јавноста е дека локалните економско-социјални совети на локално ниво и националните економско-социјални совети и одредени интересни групи функционираат во насока на советодавна улога и подобрување на состојбите каде што впечатуваат, односно добиваат еден впечаток дека можат да функционираат подобро над потребите на минимално почитување на законите. Согласно законските прописи за работни односи, во функција се и треба да бидат социјалниот диалог на бипартитно или трипартитно ниво. Во првиот случај, диалогот меѓу синдикатите и работодавачите, а во вториот случај на државно ниво и владини представници. Легислативата е таа која што дава правен основ за да наше за одредено поведение, меѓу кои поведението на локалната самоуправа и функционирањето на локалните економски социјални совети. По мене ова прашање би се решило гледајќи ги реално состојбите во моментов. Во Република Северна Македонија се сочува на локално ниво немањето на синдикални организации, на синдикати, заради тоа што тоа е една од компонентите, односно еден од трите партнери во кои што го сочинуваат составот и функционирањето на локалните економски социјални совети. Од постојаната стратегија во Општина Битола, која се реализирала од 2014 до 2018 година, во изминатиот период од 2019 година не е сработено, а Општината презела дел од активностите од таа стратегија во делот на трипартитниот договор. Основа е изработката на стратегија во која ќе бидат вклучени сите страни. Со дел од нив се подпишани меморандуми, при што ќе се дефинира целата стратегија за развој на градот во наредните 4-5 години. Општина Битола веќе има подпишано колективни договори со синдикатите. Во однос на локалниот економско-социјален совет, дел од активностите кои се спроведуваат таму се секако тој трипартитен или четирипартитен договор меѓу Општината Битола, Организацијата на работодавачи, секако Сојузот на синдикати и Конфедерацијата на слободни синдикати. Во тој дел можам да кажам дека Општина Битола постигна извонреден успех, не само според мене, според вработените тука, според луѓе кои го очекуваат тој договор, така да ние воспоставивме тој колективен, го подпишавме колективниот договор со двата синдикати на обострано задоволство и на двата синдикати пред се на вработените. Значи, подигнати се сите права, меѓутоа и обврски со тоа. Се надевам дека и ефикасноста, ефективноста, правата, меѓутоа и обврските ќе бидат многу, многу прецизно опишани и велам тоа е на задоволство на вработените. Јас се гордеам да речам што заедно, по соработка со нив, тоа го направивме. Кон подобрување на состојбите од труд и социјала, велат дека ќе придонесе и третата фаза од децентрализацијата на општините. Шансата е тука во делот на третата фаза на децентрализација која што треба да ја направиме,
што значи дека треба да го измениме законот за локална самоуправа, во кој што ќе треба да ги промениме ингеренциите, да ги прошириме ингеренциите на локалната самоуправа, меѓу кои што би било добро кога во овој закон би имало посебно поглавје во кое што ќе го уреди работењето, постојењето на локалните економски и социјални совети, во кои што ќе ги даде нивните ингеренции, начинот на одржување, финансирање, учество, работа. Невладините на мислење дека ваквите економско-социјални совети треба да бидат во проширен состав, а не со ограничување на трипартитно ниво. И една од главните разлики помеѓу економско-социјалниот совет на ниво на нашата држава и локалните економско-социјални совети е проширениот состав на советите. Покрај трипартитноста на диалогот, која што ги вклучува властите, работодавачите и синдикатите, на национално ниво, на локално ниво, локалните економско-социјални совети се формирани во еден поширок состав. Од една страна, со право на глас, се представниците од локалната власт, од Организацијата на работодавачи и од синдикатите. Меѓутоа, во самата работа на Советот можат да учествуваат и други локални чинители, кои што се битни за прашања од социоекономската сфера. И од Бизнес Конфедерацијата, и од Ресорното Министерство ја истакнуваат значајноста на улогата која ја имаат граѓанските организации. Имаат улога добре дојден граѓанскиот сектор во секој една иницијатива. Мораме да кажеме дека системот ЕНЕР, кој го употребуваме за контрола, мислење, вклучување на граѓанскиот сектор во создавање на легислативата, е добро употребен, меѓутоа се уште преовладува доминацијата на политичката одлука поради политички планови, агенди, иницијативи, интереси. Граѓанските организации по својата структура или по проблематиката со која што се занимават, најдлабоко имат продерно во суштината на проблемот, најкреативни се и најкомпетентни се во однос на давањето на идеите за разрешување, и таа нивна позиција и таа нивна улога мора да се валоризира. Во рамките на овој проект, кој сега Младинскиот културен центар од Битола го спроведува со граѓански организации од Штип, Тетово, Гостивар, Струга, Ресенка, Вадарци, Свети Николе, освен работилниците, семинарите, обуките, изработен е и прирачник за придонесот на локалните економско-социјални совети во социјалниот диалог, досегашното функционирање и како понатаму. Локалната самоуправа ќе има бенефити од вклучувањето на лесовите во однос на дискусија за теми кои што се наметна како резултат на пандемијата и борбата за потранспарентни и отчетни институции. Лесот како консултативно советодавно тело разгледува прашања и дава мислења, предлози и препораки до градоначалникот, Советот на Обштината и други органи за прашања од економско-социјалната сфера. Лесот ги следи состојбите и разгледува прашања кои се однесуваат на подобрувањето на економско-социјалната положба на работниците и работодавачите во Обштината, каде што е формиран и дава своји мислења и предлози за следните специфични прашања. Економскиот и социјалниот развој во општината, вработување со акцент на вработувањето на младите, животниот стандард и сиромаштијата, развивање и унапредување на колективното договарање, подобрување на работните услови и заштита при работа, заштита на работната и животната средина, образованието и професионалната обука, здравствената и социјалната заштита на ранливите категории на граѓани, демографските движења, други прашања во согласност со актите на Лесот. Економско-социјалниот диалог се смета за клучен европски економско-социјален концепт, со кој што се овозможува да дојдат до израз ресурсите и потенцијалите на актерите во процесот на креирање јавни политики. Голем број извештаи на Европската комисија за напредокот на земјата укажуваат на потребата за понатамошен развој на социјалниот диалог меѓу главните засегнати страни. Важно е да се работи на тоа локално-економските социјални совети да станат препознати субјект во јакнењето на социјалниот диалог во општините, подигнување на свеста за потребата од трипартитниот диалог на локално ниво, како и подобрување од диалогот како за социјалните партнери, така и за локалните власти и локалната заедница во целост.